Основни средства е подсистем од АртАИС, кој се состои од група на функции директно наменети за работа со основните средства. Преку овој подсистем се овозможува лесно евидентирање на основни средства, нивно следење и автоматски пресметки поврзани со основните средства. Овој систем се состои од следниве модули: работа со основни средства, пресметки, извештаи. Модулот работа со основни средства овозможува евиденција на основни средства, можност за поврзување на основно средство со локација во компанијата, задолжување на лице определено за ракување со основно средство, со што се овозможува врска со модулот за човечки ресурси, евиденција на промените на статусот на основното средство и евиденција на дополнителните вложувања во основното средство. Модулот пресметки овозможува периодични и годишни пресметки на амортизација и ревалоризација на основните средства и ажурирање на основната и отпишаната вредност на основното средство согласно пресметката. Модулот извештаи овозможува генерирање на листи со матичните податоци на основните средства, преглед на картица на основно средство и кумулативни прегледи на основните средства. Емилија е вработена во една компанија како референт за основни средства. Нејзина работна обврска е да води целосна евиденција на основните средства. Таа добива ново основно средство кое треба да го евидентира во систем. При внесување во систем, таа ја внесува набавната вредност, датумот на прием, бројот на задолжени лица и опис. Следно, Емилија во систем евидентира дека ова основно средство станува активно од истиот датум, а потоа задолжува лице кое ќе биде одговорно за ова основно средство. Емилија има обврска на секои три месеци да прави пресметка на амортизација и ревалоризација на основните средства во компанијата. По внесените коефициенти за амортизација и ревалоризација, таа го одбира периодот за пресметка и по клик на „Пресметај“, таа добива комплетна пресметка за сите основни средства. На тој начин, сликовито е прикажан дел од целосната евиденција на основни средства во една компанија која го користи подсистемот за основни средства од програмскиот пакет АртАИС.